Македонија се организира презентација на услугите кои ги нуди пристаништето Драч на македонските компании. Имајќи во предвид дека и претходно ве информиравме, имавме заклучок на Управниот одбор на Комората дека е потребно во наредниот период да направиме серија на презентации на неколку пристаништа од регионот, со цел во услови кога имавме континуирани блокади, штрајкови и нефункционирање на Солунското пристаниште, да се отворат и други можности за компаниите, да им се понудат најновите услови кои ги нудат овие пристаништа. И затоа денеска стартуваме со првата презентација на пристаништето Драч и на нивните услуги, бидејќи Драч е, како што знаеме, второ пристаниште најблиску за потребите на македонското стопанство. Генералниот директор на управата на пристаништето ќе даде информација пред компаниите во однос на новите состојби на пристаништето, кои услуги им се нудат на компаниите и можностите за поголемо користење, а согласно на тоа и во услови кога, како што напоменав, имаме застој во функционирањето на Солунското пристаниште, компаниите мора да наоѓаат соодветна алтернатива, замена за нормално одвивање на нивните економски процеси и навремена и редовна испорака на како стоката која што иде и се извезува од земјава, така и за увоз на роба и набавка на материјали кои што ги користат во процесот на своето производство. Atëherë, përshëndetje të gjithëve. Fillimisht desha të falenderoj. Најпрвин би сакал да ви заблагодарам на поканата, преди се на Стопанската комора на Македонија, за што ни овозможи да направиме една презентација овде. Најпрвин сакам да побарам извинување, бидејќи јас сум во ова својство како директор на пристаништето Драч само година и пол. И инаку, доколку бев порано, сигурно ќе дојдев и ќе ја вршев оваа презентација малку порано. Секако, нашите две земји се аспиранти за приклучување кон Европската Унија и доколку немаме добра соработка помеѓу нашите земји, ќе се отежни тој пат кон Европската Унија. Географската положба на нашите две земји, секако и самото пристаниште на Драч, дава извонредни поволности како за Македонија, така и за албанската економија. Една екипа на авторитети од самото пристаниште Драч, со цел да објасниме за поволностите и можностите кои што ги овозможува пристаништето во Драч. Секако, за деталите ќе разговараме со македонските авторитети, меѓутоа исто така ви благодарам на одобрувањето кое што го примивме од македонските медиуми. Би кажал дека ова нема да биде само еден формален состанок, понатаму ќе продолжиме со разговори и ќе се трудиме да ја постигнеме нашата цел, да го вратиме Драч како пристаниште, како едно од главните пристаништа во овој регион.